А во отпад ѓубре, смрде. Симнат се за у продавница, фрлат ѓубрето и идат у продавница. Од бабите со вреќи и штурат у контејнерите. Контејнерите пред зградата на улицата Сремски фронт 15 во штипската населба Сењак 2 секојдневно собираат отпад од половина Штип. Револтирани станари тврдат дека нивните контејнери станале место каде што отпад истура кој ќе стигне. Иако истите се празнат секое утро, до вечер повторно се преполни. Смрдејата, особено во топлите летни денови, станува неподнослива, а трпението на жителите е при крај. Велат дека непријатната миризба веќе навлегува и во нивните домови, па во летните денови речиси и да не можат да ги отворат прозорците за да проветрат. Треба овие четири згради да се заградат и преку секоја, мислам, пред нас два контејнера, пред таа зграда два, пред таа два и секој нека си има свое. Гледаме ги, со очи ги гледаме. Млади или возрасни? Возрасни. Се возрасни. Секо сабајле пуни се. Секо сабајле ги чистат. Секо сабајле, немам зборови. Ги чистат, па се напуни? Да, до вечер се пуни и вечерта или сабајле дојдат, испразнат ги. Оти цела населба, од секаде ѓубрето ми го фрлат пред нос. Јас тука живеам. Каде? Од секаде. Од продавниците, од баби со коли, од солидарни, од секаде. Да. Ја онај ден ојде там собира стакла, фрли у тоа, онај ден гледам па фрлен. Абе, сите згради. Тука ли ѓубрето треба да се фрла? Од сите згради, солидарните и ние, и од таа зграда, и од тие згради, и оздоре давај. Кој одека види и тук. Па ние не сме на патот на ден и да смрде, да ни мирише секој ден. И стари и млади, кој како се најде така. Па нема млади, младите бега. Станарите од тука велат дека сите згради си имаат свој контејнер, но и покрај се, додаваат оти нивниот е секој ден полн до врв. Горе имат контејнери, горе имат паркирање. Тука испаркират нашите коли, тука што сме у зградата, нема дека да. Имат, па далеку е, поарно е тука, дури од тие да стига од тука, ќе минат, фрлат и отидат. Станарите од овде замолуваат сите кои минуваат или живеат во соседните згради да не го фрлаат отпадот во нивните контејнери и да го фрлаат ѓубрето во предвидените за нив канти. Апелираат на поголема совесност, бидејќи, како што тврдат, местото е доста фреквентно и може да има дури и бактерии.